Би сакал да го изразам моето задоволство за многу продуктивен состанок со министерот за надворешни работи на Грција, при што споделивме заеднички мислења, размислувања дека регионот на Западен Балкан треба да живее во мир, во стабилност, во сигурност. И да има напредок и економски развој. Разменивме мислења дека сите земји од Западен Балкан имаат заеднички интерес и треба да живеат во добро соседство и заеднички сите да бидеме дел од обединета Европа и интегрирани во НАТО. Секако дека разменивме мислења дека нашите земји во Западен Балкан треба да имаат многу поголема соработка и поблиска соработка и кон решавање на споровите кои што сѐ уште не наишле на конечно решење, при што ја видов голема, силна волја од страна на министерот за надворешни работи за сите работи, прашања да се надминат. И, како што рече господинот Столтенберг во ова собрание, е дека во НАТО има едно место за уште едно знаме, а тоа е знамето на нашата земја. Нашите ставови беа јавни. Ние сме рекле дека не би се согласиле со компромисно име кое што било слабо македонско, да речеме, или национална Македонија, со било кое друго компромисно решение кое што е прифатливо за страните, за нас е прифатливо. Ние сме страната која што сака да најде решение, а не да креира проблем. Ние сакаме решение на проблемот затоа што не интересира иднината на нашата земја и едновремено сме заеднички во една држава и нашите интереси се заеднички. И никој да не мисли дека ние не сме дел, не сме активен дел и не не интересира иднината или решавањето на овој спор.